Прво да му честитаме на професорот за неговиот ангажман и неговата определеност да се кандидира за претседател на Северна Македонија без да ја има, без таа кандидатура да биде партиска, туку да се кандидира како независен, без да знае дали некој од политичките партии или некој ќе го поддржи. Ние сме тука тој негов потег да го охрабриме, да ги охрабриме сите други политички партии да го поддржат, поради тоа што тоа не е партиска кандидатура, не е член на ниту една од партиите кои ја го поддржуваат, а со поддршката и на другите политички партии и со поддршката на другите интелектуалци, негови колеги, со другите јавни важни фактори и актори во јавниот живот, ние ќе докажеме дека професорот Блерим Река е најзаслужниот да биде на чело на една институција како што е претседател на Република Северна Македонија. Со тоа ќе докажеме дека сме спремни да одиме чекор понапред кон една департизирана држава и институции. Со тоа ќе докажеме дека на чело на државата сме достојни да стои една личност која не е партиска, која таа позиција нема да ја злоупотреби за партиски интереси, најмалку за граѓаните да ги подели врз етничка, религиозна или друга различност која ја имаме како богатство. Затоа, значи, ние као движење БЕСА, без размислување, од моментот кога слушнавме дека има една независна кандидатура, ја поддржавме, донесовме и одлука на највисок орган, тоа целата инфраструктура на партијата да биде на служба на оваа кандидатура до 21 април, кога сме сигурни дека ќе славиме и ќе му честитаме на професорот и на сите граѓани во Македонија еден претседател кој сите ќе не гледа како еднакви пред законот и тоа што кажа и професорот, значи институциите ќе бидат на служба на граѓанинот, а не на служба на индивидуата која е во некоја важна позиција.